Од Министерството за образование и наука сметаа дека бойкотот на наставата од страна на Сојузот на средношколците ќе биде од голема штета за матурантите. Во соопштение вела дека Министерството и владата се должни да ја спроведат матурата за веќе пријавените 14.000 ученици кои решиле да продолжат на факултет. Воедно апелираа дека образованието мора да продолжи да се одвива и во услови на пандемија, бидејќи се работи за еднината на младите генерации. Бојкотот на група матуранти не оди никому во прилог и во овој случај е целосно неоправдан. Бојкотирање на оваа суштинска должност и одговорност е неприфатлива. Министерството за образование и наука останува силен партнер на учениците, матурантите, наставниците и родителите. И како и досега отворено и заеднички, ќе дискутираме за сите предизвици, но сега е потребен разум и прифаќање на состојбите. Реакцијата на Министерството за образование и наука доаѓа по вчерашниот состанок на Сојузот на средношколци, на кој беше одлучено дека бојкотот на матурантите ќе продолжи во текот на наредната недела. Ние не сакаме да изгубиме време. Ние не бојкотираме за да изгубиме од наставата. Ние бојкотираме затоа што имаме едно барање што не е прифатено од страна на образовните институции во нашата држава. И причината зашто ние бојкотираме не е затоа што не сакаме да учиме за полагање на државната матура. Во четвртокот средношколците испратија писмен допис до собранието во кој побара од пратениците да изгласаат измени на законот за средно образование. Нивни представници вчера одржаа средба со пратеници од ВМРО-ДПМНЕ, од кој добија целосна поддршка во борбата за нивните средношколски права.